На Штипскиот универзитет Гоце Делчев започна академската година, а нови знаења на студентите им посакаа ректорот, професор доктор Дејан Мираковски, градоначалникот Иван Јорданов и министерката за образование и наука Весна Јаневска. Универзитетот оваа година почнува со некаде околу 1200 студенти наши државјани и околу 350 странски државјани. Можеме официјално да ги отвориме вратите на амфитеатрите, предавалните, лабораториите и да им посакаме успешно студирање на новите генерации бруцоши, нашата надеж, новата надеж во образованието. Сигурен сум дека ние како универзитет ќе направиме сè што можеме за да добијат поквалитетно образование и да бидат идни градители на нашата земја, да ги креираат своите кариери тука и да успеат во сè што ќе преземат како активност во иднина. Успешна академска година им посака градоначалникот Иван Јорданов. Посебно е значењето на Универзитетот Гоце Делчев за нас како општина, јакнејќи го локалниот економски развој. Се надевам дека со реформите, со одлуките кои што во соработка на универзитетот, Министерството за образование и ние како локална самоуправа ќе ги носиме и ги носиме, дека ќе се зголемува од година во година бројот на студентите на Универзитетот Гоце Делчев и во нашиот град, а со тоа, како што напоменав, ќе се јакне локалниот економски развој. Успех во студирањето со најава за подобрување на студентскиот стандард изрази и министерката за образование и наука Весна Јаневска. Редно е на овој убав ден да им пожелиме успех во учењето. Ние ќе работиме и на мотивирање на наставниците. Тие веќе добиваат поголеми плати и во текот на следната година исто така нивните плати ќе се зголемат, а студентите добиваат погодности, сите можности што им ги дава студентскиот стандард, тоест подобри студентски домови, студентски оброк, стипендии разни, по разни основи. Студентите и бруцошите ги пофалија можностите што им ги нуди Универзитетот Гоце Делчев. Бесплатното студирање на оваа катедра ми беше дополнителна мотивација и убедена сум дека со помош на знаењето на сите професори на филолошкиот јазик, кои се секогаш достапни, ќе го надградам своето знаење. Она по што Универзитетот Гоце Делчев е препознатлив е високото ниво на дигитализација, кое што ние студентите можеме да го почувствуваме, па така е-платформите како што се е-учење, е-библиотека и е-индекс, ни нудат лесна пристапност до потребните информации и посакуваните сознанија. Годинава со индекс на УГД се здобија 1500 студенти, од кои 300 се од странство.